Вие сте со SPS на Македонски. Слушнете повеќе прилози на sps.com.au/macedonian. SPS, a world of difference. You're with SPS Macedonian on mobile, online and on radio. Вие сте со SPS на Македонски на мобилен, преку интернет и на радио. SBS им оддава признание на традиционалните собственици на земјата од која ја емитуваме денешната програма на македонски јазик. Народот Вурунџери Војворонг на нацијата Кулин и нивните минати и сегашни старешини. Почитувани, добар ден и добре дојдовте на Брановата должина на SBS Радио. Моето име е Маја Талевска и во следниот час со задоволство ќе бидам вашиот водител низ содржините на емисијата на македонски јазик. Денеска е петок, 15. ноември 2024 година, а ова издание репризно ќе можете да го чуете и утре, сабота, на истата фреквенција. Денеска, како и вообичаено, ќе се осврнеме на вестите од изминатото денонојќе. Од нив ќе чуете дека пред состанокот на АПЕК во Перу и на самитот на лидерите на G20 во Бразил неделава, премиерот Албанезе најави дека ќе се заложи за прашањето за продолжување на глобалните трговски правила. Тема од растечко значење по реизборот на Доналд Трамп и најавата за казнени тарифи за кинескиот извоз. Економијата е во фокусот и во Македонија, каде владата го скрои најголемиот буџет досега во висина од 6,5 милијарди евра. Од извештајот ќе чуеме што мисли за тоа опозицијата. На конференцијата пак за климатски промени во Азербејджан, каде што беше и македонската председателка, светските лидери се судрија околу одлуките на оваа тема. Повеќе за тоа подоцна во емисијата. И во ова петочно издание традиционално ќе слушаме добра македонска музика, но ќе чуеме и за терапевските својства што ги поседува оваа мојкна уметност. Но се разбира, најпрво прегледот на вестите денеска со Ана Аврамовска. Од денешните вести на SBS ке чуете. Глобалната трговија издвоена како приоритет за Австралија пред самитот на АПЕК. Македонскиот премиер Мицкоски очекува односите со Бугарија да се одвиваат во позитивен правец. Обединетите нации велат дека спроведувањето на израелските закони треба да се одложи. Слушајте не. Премиерот Ентони Албанезе ја постави глобалната трговија на приоритетно место пред состанокот на АПЕК во Перу и самитот на лидерите на G20 во Бразил неделава. Премиерот вели дека ќе се заложи за прашањето за продолжување на глобалните трговски правила, кои се од витално значење за трговијата на нацијата. Ова доаѓа откако новоизбраниот председател на Соединетите Американски држави, Доналд Трамп, изрази намери да користи казнени тарифи против увозот, особено американскиот увоз од Кина, за да го обнови домашното производство и да ги оствари пошироките геополитички цели на Соединетите Американски држави. Господин Албанезе вели дека јасно ги кажал своите приоритети. My focus will be on promoting Australia's national interests, which are about free and fair trade and making sure that we engage with our economic partners in the region. APEC represents 75% of Australia's trade, and we know that one in four Australian jobs is dependent upon trade, and that's why it's important that we engage with our partners here. Обединетите нации велат дека новоусвоените израелски закони со кои се забрануваат активностите на организацијата во Израел ќе остават вакуум што ќе чини повеќе животи. Израелскиот парламент усвои два закона со кои се ограничува агенцијата на Обединетите нации која што е одговорна за дистрибуција на помош во Газа. Генералниот комесар на агенцијава Филип Лазарини вели дека земјите членки треба да ја убедат израелската влада да го запре спроведувањето на законите. So if UNRWA is dismantled or has to end its activities on demand of one member state, that means the onus will shift back on the shoulder of the occupying power, being the state of Israel, and they will have to be the one to provide education and primary health to millions of Palestinians.
Агенцијата на Обединетите нации, одговорна за дистрибуција на помош, е главната агенција што дистрибуира помош во појасот Газа и на неа се подпира, речиси, целото население од околу 2,3 милиони палестинци. Израел тврди дека Хамас и други милитанти се инфилтрирале во оваа агенција, користејќи ги нејзините капацитети и земајки помош. Белата куќа вели дека средбата меѓу долгогодишните ривали Доналд Трамп и Џо Бајден за време на председателската транзиција била многу срдечна. Трамп ќе положи заклетва како председател на 20 јануари. На представниците на медиумите им беше дозволено само една минута да влезат во просторијата за да бидат сведоци како се ракува двојката. Пресекретарката на Белата куќа Карин Жан-Пиер вели дека состанокот кој траел околу 2 часа бил суштински. What I can say that it was indeed very cordial, very gracious and substantive. And I mentioned at the top national security was discussed, domestic policy issues were discussed. There was a lot discussed, there was a lot of back and forth. And I'm not going to go into the specifics. The president is going to make sure that he puts the American people first. He's going to make sure that we move forward in this process, in this transition process. Од Македонија, премиерот Христијан Мицкоски вчера коментирајќи ја за вчерашната средба Радев Давкова, на која бугарскиот председател истакна дека тонот на соработката и пријателството на македонската председателка треба да го следи и македонската влада. Рече дека очекува добро соседски односи со Бугарија и продолжување на интегративниот процес кон Европската Унија на достоинствен начин до крајот на годинава. На маргините на вчерашниот состанок на Македонско-Турската стопанска комора, Мицкоски на новинарите им изјави. Знам дека средбата поминала пријателски, во добра атмосфера. Нашите аргументи се немилосрдни. Добив информација дека тие аргументи се презентирани на таа средба. Истото она што го правиме ние со нашите стратешки партнери, му е предочено и на господинот Радев и очекувам дека на вистина ќе бидеме добри соседи, дека ова е на вистина двонасочна улица и дека на вистина до крајот на оваа година ќе можеме и ние да продолжиме со нашиот процес на достоинствен начин. 2024 година е на пат да биде најтоплата година досега, според Светската метеоролошка организација, бидејќи глобалните температури се зголемија за 1,5 степени Целзиусови над прединдустриските нивоа. Од организацијата велат дека настанот Ел Ниньо ја загреал планетава во првите 9 месеци од годинава, а изминатата деценија е најтоплата досега. Извештајот беше објавен на првиот ден од конференцијата на Обединетите нации за климатски промени, COP29, во Азербејджан. Сепак, лидерите на најголемите светски загадувачи, Соединетите Американски држави и Кина, нема да присуствуваат годинава. Како резултат на тоа, бразилскиот делегат Отавио Оскар Нюнес до Насименто не е оптимист за исходот на COP29. We are apprehensive about that because we need global efforts to combat the climate change. And now without the USA, which is very big and very important, I think that these global agreements will get weaker without them. Поранешниот лабористички сенатор Крис Еванс е назначен за прв австралиски комесар за борба против робството. Тој ќе ја започне улогата во декември и ќе ја обликува реформите наведени во неодамнешните прегледи на законите за модерното робство. Тоа ќе вклучи работа со владата за сузбивање на експлоаторските практики како што се трговија со луѓе, принудна работа, принудни бракови, измамничко рекрутирање и должничко робство. Господин Еван служеше како министер за имиграција и односи на работното место во владата на Рути Гилард и е поранешен извршен директор на коалицијата
на вирски водачи, кои работат заедно за да се стави крај на трговија со луѓе, глобалната мрежа за слобода. Но одамнешниот историски извештај во Нов Јужен Велс покажа дека околу 16.400 луѓе во државата биле заробени во модерно робство. Комесарот за борба против робство во Нов Јужен Велс, Джеймс Кокейн, повика на итна истрага за практиката откако ги идентификуваше ризиците за привремените работници, мигрантите во руралните, регионалните предели на Нов Јужен Велс. Опозицијскиот лидер Питер Датон вели дека ЛНП ќе продолжи да ја подобрува работната култура на парламентот, бидејќи новиот извештај открива тековна серија на поплаки за сексуално насилство. Откако беше основана пред 9 месеци, Собраниската служба за поддршка во работното место евидентираше над 300 представки, од кои 30 се однесуваат на силување, сексуален напад и други тешки кривични дела. Некои од поплаките датираат пред да се основа службата за поддршка, која беше основана врз основа на препораките од историскиот извештај Set the Standards, откако поранешната парламентарна службеничка Британи Хигинс тврдеше дека била силувана во парламентот. Господин Датон вели дека има подобрување во парламентарната култура и процесот на жалби, но треба да се направи повеќе за да се обезбеди персоналот да се чувствува безбедно. We've put in place a system which I think many people, including previous victims, have identified as being a very positive move. We've done that in concert with the government, and we'll continue to make whatever improvements that we can, because we want a safe working environment, not just in Parliament House, but in every workplace across the country. Шефот на Американската централна банка вели дека победата на Доналд Трамп на председателските избори во Соединетите Американски држави нема краткорочно влијание врз незините одлуки. Сојузните резерви ги намалија каматните стапки по втор пат годинава. Ја намали својата основна каматна стапка од 4,5 до 4,75%, бидејќи инфлацијата се намали и вработеноста се забавува. Председателот на сојузните резерви Джером Пауел вели дека централната банка не шпекулира за идните политички избори на новоизбраната влада. In the near term, the election will have no effects on our policy decisions. As you know, many things affect the economy, and anyone who writes down forecasts in their job will tell you that the economy is quite difficult to forecast looking out past the very near term. Here, we don't know what the timing and substance of any policy changes will be. И од најновата курсна листа, денеска 1 австралиски долар се менува за 0,61 евро, 0,65 американски долари и 37,51 македонски денар, додека 1 американски долар се менува за 57,60 македонски денари, а пак 1 евро за 61,04 македонски денари. И од временската прогноза за главните градови утре, сабота 16 ноември. Во Перт сончево 35 степени, во Аделејд заладување со можни слаби врнежи и максимална температура до 37 степени. Во Мелбурн претежно сончево, температура 34 степени. Во Хобарт делумно облачно со температура до 25 степени, во Камбера делумно облачно 29 степени, во Сиднеј можни слаби врнежи и максимална температура до 25 степени, во Бризбен слаби врнежи 27 степени, Дарвин слаби врнежи и максимална температура до 35 степени, а во Алин Спрингс делумно облачно и максимална температура до 39 степени. Тоа беше прегледот на вестите на SBS на Македонски, кои што денеска ви ги пренесе Ана Аврамовска. А точно е 12 часот и 13 минути, моето име е Маја Талевска, останете со нас и по краткиот блок реклами. Заедно да чуеме какви вести ни носи најновиот извештај од Македонија. Почитувани, вие сте со емисијата на македонски јазик на радио SBS. Од најновиот извештај од Македонија ќе чуеме. Премиерот Мицкоски очекува односите со Бугарија да се одвиваат во позитивен правец. Власта смета дека резултатите од локалните избори идната година ќе покажат дали треба да има нови парламентарни избори. Почна собраниската расправа за државниот буџет за идната година. Владата планира идната година да потроши 6,5 милијарди евра,
што е најголем буџет досега. Приходите се планирани за 5 милијарди и 800 милиони евра. Недостигот од 700 милиони евра ќе се покрива со заеми. Економскиот раст пак се прогнозира на 3,7%, а инфлацијата на 2,2%. СДСМ најави дека нема да го поддржи буџетот. Да слушнеме повеќе од нашиот редовен известувач од Македонија, Бране Стефановски. Премиерот Христијан Мицкоски вчера, коментирајќи ја за вчерашната средба Радев-Давкова, на која бугарскиот председател истакна дека тонот на соработката и пријателството на македонската председателка треба да го следи и македонската влада, рече дека очекува добрососедски односи со Бугарија и продолжување на интегративниот процес кон ЕУ на достоинствен начин до крајот на годинава. На маргините на вчерашниот состанок на Македонско-турската стопанска комора, Мицкоски на новинарите им изјави: Знам дека средбата поминала пријателски, во добра атмосфера. Нашите аргументи се немилосрдни. Добив информација дека тие аргументи се презентирани на таа средба. Истото она што го правиме ние со нашите стратешки партнери, му е предочено и на господинот Радев и очекувам дека на вистина ќе бидеме добри соседи, дека ова е на вистина двонасочна улица и дека на вистина до крајот на оваа година ќе можеме и ние да продолжиме со нашиот процес на достоинствен начин. Давкова завчера оствари средба со Радев на маргините на конференцијата за климатски промени во Баку, Азербејджан. Давкова го оцени разговорот како конструктивен, а изрази и позитивен став за улогата на Радев во бугарската политика, нагласувајќи ја неговата лична стабилност. Турските бизнисмени се заинтересирани за поголема размена на стоки и услуги со Македонија. Тие од македонските власти бараат полесно добивање работни дозволи. Во моментов над 2 милиарди долари или 38% од вкупните инвестиции во Македонија се од Турција, а вработуваат над 10.000 работници. Но простор за поголема соработка има, рече председателот на Македонско-турската комора Ајдован Адамовски. Ние сте две братски држави кои што сметам дека можеме да достигнеме многу, многу повеќе. Како можеме да ги реализираме нашите заложби, нашите проекти, нашите инвестиции во нашата држава, како заеднички да настапиме на трети пазари, пошто во нашата комора членува преку 100 најеминентни компании од Република Турција и компании од Република Северна Македонија. Премиерот ги повика турските компании присутни во земјава да аплицираат за заеми од кредитот од Унгарија. Турскиот амбасадор во земјава пак побара што поскоро да се потпише меморандумот за слободна трговија за да се олесни соработката меѓу двете земји. Во тој случај се предпоставува дека наместо милиарда размената ќе надмине 2 милиарди долари. Во моментов турските инвеститори се присутни во фармацијата, банкарството, градежништвото, трговијата, туризмот и енергетиката. Премиерот вели дека е подготвен за избори веднаш ако СДСМ и ДУИ на локалните избори идната година на есен освојат повеќе градоначалници. Прв тест ќе бидат еве локалните избори следната година. Доколку коалицијата Левица СДСМ ДУИ ја победи владината коалиција, тогаш апсолутно ние немаме што тука да кажеме. Доколку ние победиме, очекуваме конечно да се завртат кон самите себе, да се реформираат со нови луѓе, со нови програмски идеи и да се најдеме на следните редовни парламентарни избори во 2028 година. Но ДУИ не се откажува. Лидерот Али Ахмети завчера на митинг во Кичево рече дека очекува предвремени избори заедно со локалните, како што ветил Мицкоски. Владиниот коалиционен партнер Вреди информира дека нема проблем да се излезе на нови избори. Арбен Таравари вели дека и тоа нема да ги задоволи желбите на Ахмети. Ако се одржат повторно едната година, после повторно 2026, пак ќе бара избор. Темата за предвремени избори се враќа на политичката сцена во време на засилен оптимизам дека идејата за уставни измени со одложено дејство може да резултира со деблокада на евроинтегративниот процес, а премиерот најави дека тоа може да се случи уште пред крајот на годинава.
За буџетот за идната година вчера се дебатираше во Комисијата за финансирање и буџет. Владата планира идната година да потроши 6,5 милијарди евра, што е најголем буџет досега. Приходите се планирани на 5 милијарди и 800 милиони евра. Недостигот од 700 милиони евра ќе се покрива со заеми. Економскиот раст се прогнозира на 3,7%, а инфлацијата на 2,2%. Министерката за финансии Гордана Кочовска рече дека со овој буџет најмногу се зголемуваат капиталните расходи, а се намалуваат непродуктивните. Најголем придонес кон растот во 2025 година се очекува да имаат бруто инвестициите со раст од 8,1%. Значителен придонес се очекува и од инвестицијската активност на домашните компании, како резултат на исклучително поволните финансиски средства, обезбедени преку заемот од Унгарија, за инвестиции во нови производни капацитети и зголемување на извозната конкурентност на компаниите. Сада сама, која поднесе над 200 аманмани, вели дека нема да гласа за предлог буџетот, бидејќи со него владата само ги задолжува граѓаните. Лидерот Венко Филипче рече дека буџетот за идната година, што го има скроено власта, е неразвоен. Со овакви политики, владата само ќе задолжува државата, ќе товари нови вработувања во администрацијата, ќе го зголеми долгот, ќе си троши на стоки и услуги, а за граѓаните ке нема ништо. Предлагаме зголемување на платите во јавниот сектор, особено во образованието, полицијата, пожарникарите. Во Министерството за внатрешни работи предлагаме покачување на платите за 20% и распределување на средства за набавка на технолошка опрема за безбедност. Кочовска излезе со реплика и со контрааргументи. Смешни сте, од една страна критикувате за одредени институции дека платите им биле зголемени, за во други да кажете дека биле мали па барате поголеми. Возила има, да, амбулантни возила, има во животна средина за отпад, има, точно, има во МВР возила, 250 милиони, еве го списокот, возила за функционери нема. Незадоволни од распределбата се и првите луѓе во правосудството. Весна Дамева, председател на Судскиот совет, рече дека во буџетот не се предвидени доволно пари за правосудството. Истото ќе биде на штета на граѓаните, бидејќи нема да бидат во можност судовите да испорачат брза и ефикасна правда, а судството уште една година, цела 2025 година, нема да биде во можност да извојува својата финансиска независност и самостојност, која е тесно поврзана воопшто со независноста и самостојноста на судството. Јавниот обвинител Лјупчо Коцевски исто така не е задоволен од предвидената сума за обвинителството. Средствата кои ги бараме нам ни се необходни за сите наши активности и за да се овозможи ефикасност на кривишните постапки. Комисиската расправа за буџетот ќе трае најмногу 6 дена. Потоа тој се враќа во владата, а собранието треба да го изгласа кон средината на декември. Македонската пошта тоне во долгови и во загуби, а директорите лани си ги зголемиле платите, покажува најновиот извештај на Државната ревизија. Директорот Орхан Куртиши, кој беше назначен пред 3 месеци, вели дека платите на директорите во поштата се најниски во споредба со другите институции. За МТВ тој ја коментира состојбата. Платата на еден директор се движи како пранешните пред да се покачува. 78% кога ги покачиле минатата власт, значи се движи околу 80.000, точно плюс минус, а просечната плата, значи се движи околу 35-36. Куртиши вели дека новото раководство открило и најмалку 100 лица што примале плата, а не доаѓале на работа, за кои рече дека ќе бидат предмет на истрага. Нема повеќе да дозволиме некој да се зима плата и да се седи дома. Ова е веќе, мислам дека, кој нема нигде во светот и кој нема никај нас. Според ревизорите, лани едва и 60% од пратките биле доставени на време. Над 70% од фирмите и 40% од граѓаните биле незадоволни од поштенските услуги поради нередовна и несоодветна достава.
Почитувани, тоа беше извештајот од Македонија, што денеска го подготви нашиот редовен соработник Бране Стефановски. Овој извештај, заедно со вестите и денешната програма, ќе бидат достапни подоцна во текот на денот на нашата интернет страница sbs.com.au, косацрта Macedonian, и нашата Facebook страница FB SBS Macedonian. Таму ќе најдете избор прилози, интервјуа, репортажи, видеоклипови, кои што нашата редакција ги подготвува на теми кои што се однесуваат и се во интерес на македонската заедница во Австралија. А такви се македонската култура, македонски јазик, културно наследство, спорт, музика, археологија, политика и слично. Вие сте со емисијата на македонски јазик на SBS Радио. Моето име е Маја Талевска. Останете со нас и по краткиот блок реклами за да чуеме за судирот на светските лидери на конференцијата за климатски промени во Азербејджан, каде што присуствуваше и македонската председателка Гордана Силјановска-Давкова. Почитувани, вие сте со SBS на Македонски. А за време на конференцијата на Обединетите нации за климатски промени COP29, која што продолжува во Азербејджан, светските лидери се судрија околу одлуките за разрешување на климатските промени, особено откако Аргентина ги повлече своите преговарачи од самитот. Во меѓувреме, земјите во развој ја истакнаа важноста за итна акција и финансиска поддршка за справување со ескалирачките влијанија на климатските промени, бидејќи светот се соочува со уште една година со рекордни температури и екстремни временски настани. Да чуеме повеќе од следниот прилог. Климатскиот самит COP29 сега остана без придонес од Аргентина, откако Министерството за надворешни работи на Аргентина им нареди на преговарачите за климата да се повлечат. Директивата е издадена откако председателот на земјата Хавиер Милеј разговараше со новоизбраниот американски председател Доналд Трамп. Подпарол на Милеј вели дека Трамп му рекол на својот аргентински колега дека тој е неговиот омилен председател. Двајцата лидери се усогласени кога станува збор за климатската криза, која Милеј ја опишува како социјалистичка лага. За време на неговата изборна кампања минатата година, Милеј се закани дека ќе ја повлече Аргентина од Парискиот договор за климата. А пораката од неколку земји во развој до нациите кои всушност се главно одговорни за глобалните емисии на јаглерод и климатската криза беше да се исплатат средства. Предводник на ово обвинение беше привремениот лидер на Бангладеш, Мухамед Јунус. Тој беше избран да ја предводи привремената влада на земјата, откако долгогодишниот премиер на нацијата Шејк Хасина поднесе оставка и побегна во странство. Мухамед Јунус на конференцијата рече дека преговорите за климата се понижувачки за сиромашните земји. Тој вели дека решенијата не треба да бидат прашања на преговори, дека не треба да се преговара, туку оние кои што се виновни за климатската криза треба самите да ја решат. I have been always opposed to this negotiating team. It sounds like we are here to have a bargain. There's opposing team. It's like a fish market. You see, we have to press you hard to get the best price. I said that's a very wrong perception of the whole thing. There is no. Why should there be negotiation? You cause the problem. You solve it. Премиерот на Пакистан Шебас Шариф повика на повеќе пари за исполнување на климатските цели, велејќи дека има потреба од грантови наместо заеми кои наметнуваат долгови. И председателката на Македонија Силјановска-Давкова во своето обраќање на COP29 изјави дека земјите на Западен Балкан треба да имаат постојан пристап до фондовите за климатска акција пред членството во Европската Унија, но и додаде дека Македонија ќе донесе ревидиран закон за енергетика и нов закон за обновливи извори. Ова доаѓа во време кога Скопје повторно се наоѓа на листата на најзагадените градови во светот. А самитот се одржува во текот на исто така уште една година со рекордни повисоки глобални температури и климатски катастрофи како екстремни бури и поплави. Хрватскиот премиер Андреј Пленковиќ подсети на разорните поплави во Медитеранот и повика на итна акција. Over the past year, catastrophic floods in Spain, Bosnia and Herzegovina, as well as in southern Croatia, have shown the devastating impact of rising temperatures. The Mediterranean, one of the most vulnerable regions, calls for urgent action.
Пленковиќ вели дека оддалечувањето од фосилните горива е економска необходност. With the International Energy Agency warning of an imminent peak in fossil fuels, shifting away from them is not only climate-wise, but an economic necessity. We are doing our part by supporting our neighbors, starting with Bosnia and Herzegovina, to boost climate resilience and strengthen mitigation. Our achievements and investments in renewable energy reflect our dedication. In 22, renewables made up 29.5% of our energy consumption, a figure that continues to grow. Генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутиереш им порача на лидерите на малите острови дека имаат целосно право да бидат лути. Членовите на малите островски нации се најмногу погодени од најлошите ефекти на климатските промени и се залагаат за светските лидери да се договорат за целта за финансирање на климата од 1 трилион долари, за финансирање на итна глобална акција и обезбедување правда за ранливите нации. You have every right to be angry, and I am too. You are on the sharp end of a colossal injustice. An injustice that sees the very future of your islands threatened by rising seas. Your people pounded by record hurricanes. Your economies torn apart. This is an injustice perpetrated by the few. The G20 accounts for around 80% of global emissions, and it is an injustice that must end. Антонио Гутиереш вели дека е важно преговорите на COP29 да резултираат со правичен и сериозен договор. Премиерот на НИУЕ, Далтон Тагелаги, вели дека глобалната соработка е клучна за ограничување на емисиите. For NIUE and the Pacific region, climate change is our greatest threat. Developed nations must finalize the new collective quantified goal for climate change, dedicating at least 50% to adaptation and to fully support and fund the loss and damage fund established at COP27 as a matter of justice for the communities already enduring the worst impacts of climate change. Овој прилог за SBS го подготвија Грег Дајет и Бива Кван. SBS. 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 SBS Radio. Во емисијата на македонски јазик на Радио SBS, штотку го чувме прилогот кој се однесуваше на конференцијата за климатски промени во Азербејджан. А во следните минути, тематски се враќаме во Австралија. Во 2015 година, федералната влада ја донесе политиката позната како Fast Tracking Processing, што им овозможуваше на барателите на азил да платат за обработка на визи по брза постапка. Политиката беше прогласена за неправедна и во јули годинава беше укината. Но, илјадници апликанти во моментов се наоѓаат во ситуација на неизвестност. Да чуеме повеќе од прилогот на Оливија Диорио, што на македонски го подготви Ана Коталиска. We've been here for more than a decade. Still now our life like uncertainty. We are living like a limbo life. Тие себе си се нарекуваат жртви на системот на обработка на визи за баратели на азил по брза постапка. Тие ги напуштиле своите земји, барајки азил. Сепак, се уште чекаат да добијат постојан престој во Австралија. Неодамна, пред Министерството за внатрешни работи, се собраа демонстранти кои ја повикаа сојузната влада да им додели постојани визи на повеќе од 9.000 баратели на азил, кои чекаат исход од политиката на визи по брза постапка. Меѓу демонстрантите беше и Рати Бартхалут. Таа вели дека над една деценија има постојано чувство на стрес и травма. Таа чека 13 години. I feel like very stressed and trauma because we've been here for more than a decade. Still now our life like uncertainty. We are living like a limbo life. Рати пристигна во Австралија со брод во 2013-та, бегајќи од геноцидот на тамилите во Шри-Ланка. Таа вели дека го изгубила незиниот татко и незиното прво дете. My father is attacked by army. He was shot and also I lost my first baby as well.
Та имала 28 години кога пристигнала во државава со низиниот сопруг и двегодишна керка и има привремена така наречена bridging visa. Because of the war, we forced to flee our country. We are not happy to flee our country. You know, everyone like to leave their country. You know, my ancestors' country is there. I'm an asylum seeker. When I was came here 2013, until now I'm holding the bridging visa. Постојана виза би ја возможила на Рати повторно да го посети нејзиното семејство и да патува надвор од земјава. When I see the Yazidi people, I was always thinking, why our life like this? You know, like a question mark. Санмати Верма е правна директорка на Правниот центар за човекови права и е специјалист за имиграцијско право. Та вели дека ситуацијата со која што се соочува Рати не е уникатна. Процесот за брзо утврдување на статус на бегалец беше воведен од владата на Абет во 2014-та и се однесуваше на луѓе кои побарале азил во одреден период меѓу 2012-та и 2013-та. За овие луѓе, кога нивното барање за виза беше одбиено, нивните опции да поднесат повеќе информации за да се преиспита одлуката се ограничени, вели таа. The fast track refugee status determination process was introduced by the Abbott government in 2014, and it applied to people who sought asylum in Australia by sea and arrived between two arbitrary dates, 13th of August 2012 and 31st of December 2013. What the fast track meant is that once a person's protection visa application had been, say, refused by the Department of Immigration, then they were basically limited in the information that they could put forward to try and get that decision revisited or set aside. Ова резултираше со висока стапка на одбиени визи за луѓето кои бараат азил, особено за оние од Шри-Ланка и Иран. Санмати Верма вели дека психолошкиот притисок врз овие луѓе и нивите семејства е брутален. It was basically a process that was designed to see people fail. So the mental pressure on people, the pressure on their families and their children is absolutely inhuman and unspeakable. И покрај тоа што Рати платила повеќе илјади долари за нејзиниот случај да се сослуша во суд, та не добила никакви информации поврзани со истото од 2021. I mean, that's the ironic thing about the so-called fast-track process, that there was nothing fast about it. So once somebody was refused protection, they would be quickly shunted through the review process, probably statistically refused again through that process. And then they would end up with their case in court, challenging what the review authority had found in relation to them, and oftentimes succeeding, because a process that's procedurally unfair is also probably going to be legally defective. Госпогица Верма вели дека илјадници бараат помош од судовите и органи за правна заштита, а многумина чекаат со години. SPS Examens го контактираше Министерството за внатрешни работи, од кое коментираа дека владата презема чекори да го оцени процесот за проверка. Портпаролот рече дека е обезбедена патека за добивање визи. Сепак, владините податоци покажуваат дека повеќе луѓе имаат привремени bridging визи сега во споредба со 2020-та, со над 320 илјади од август годинава. Портпаролот вели дека владата е фокусирана да им обезбеди на оние што живеат во Австралија веќе повеќе време, можност да го продолжат својот живот тука, со сигурност и безбедност. Но за Рати и нејзиното семејство, чекањето за таа сигурност продолжува. We want to give more to this community. We want to work for this community. And my kids want to contribute to this community. They're really happy to live this life. If we get a correct visa, we can live our life happily. Тоа беше прилогот што ни пренесе дел од агонијата на животот во неизвестност на барателите на азил во Австралија. Останете со нас по рекламите, ќе чуеме за една повидра тема, за музиката и нејзините лековити својства.
Ако одиш во Босна, немој да пееш. Ако одиш во Србија, немој да танцуваш. А ако одиш во Македонија, немој ни да пееш, ни да танцуваш. Оваа позната изрека некако мощна речито го сублимира раскошниот музички талент на македонската нација, која изобилува со изворедно богато музичко наследство. Но дали е тоа случајно? Ако се погледне во контекст на комплексната историја, станува јасно дека музиката за народот била илјач, лек, опивка, суштински начин на којто ја изразувал најскришната тага, дестилат на неговите страдања, но и на радоста и на мудроста, огледало на душата на човекот. Музиката е моќна уметност, пред се поради терапевските својства што ги поседува. Не случајно денеска дае начин преку кој што може да се канализира стресот, анксиозноста и разни други негативни ментални состојби. Да чуеме повеќе од прилогот на Ана Аврамовска. Вие сте со SBS на Македонски, со Ана Аврамовска. Истражувањата постојано покажуваат дека музиката може да има големо влијание врз нашата ментална благосостојба, да ни ја намали анксиозноста, да ни го подигне расположението, па дури да ни ја подобри когнитивната функција, да ни направи да размислуваме подобро. Музиката ги активира областите во мозокот кои се поврзани со емоции, сеќавања и регулирање на стресот, и со тоа ни нуди моќ за обработка на некои доста сложени и понекогаш тешки чувства. Во денешниот свет, каде стресот е постојан придружник и за децата, и за возрастните, слушањето музика за многумина обезбедува терапевтско бегство, смирувајќи го умот и враќајќи ја рамнотежата. Но што е она во музиката што ја прави толку моќна алатка за менталното здравје, особено во денешниот свет со брзо темпо? Марија Јанев е страстна музичарка, чија работа ги преплетува музиката, внимателноста и емоционалната благосостојба. Преку незината организација Power of M, Music Mindfulness Movement, таа нуди работилници кои им помагаат на луѓето од сите возрасти, а посебно помладите, повторно да се поврзаат со себе си, да го намалат стресот и да пронајдат душевна рамнотежа. Незините работилници ги покануваат учесниците да го негуваат и телото, и умот, и душата со музика. Но кога станува збор за децата, музиката е повеќе од само смирувачки звук. Таа овозможува да се изразат и повторно да се поврзат со нивниот внатрешен свет. Како што објаснува Марија во разговор со SBS со Ана Коталеска, денешните деца се соочуваат со уникатни предизвици во се побрзиот свет, преполн со информации. Овие деца живеат у свет што има толку многу информација, што нивните мозочиња се многу пати гледаме дека има депресија и дека има стрес во деца од 3-4-5 години, што не треба да се дешава, ама затоа што живееме у таков свет со пуно информации и iPad-и, и iPhone-и, и телевизии и све друго, треба некако малце back to basics да се отиде и да се научат овие деца преку музика, преку движење, преку природа, што е суштината на животот и како да се релаксираат и како да бидат пак дечиња и да ја користат својата креативност, имагинација. За децата, музиката е повеќе од забава, помага во учењето, во емоционална регулација, па дури и ги подобрува социјалните вештини. Но наместо да навлегуваме во студиите кои го покажуваат ова, да слушнеме директно од Марија за тоа како децата реагираат на незините работилници. Додека музиката е во сршта на тоа што Марија го прави, комбинацијата на внимателност, движење и дишење е она што создава сеопфатно искуство. Марија објаснува како овие елементи се спојуваат за позитивно да влијаат на децата со кои што работи. Од почетокот на сесијата до крајот на сесијата се гледа многу голема разлика. Како ако барам метафора да го објаснам, кога ќе дојдам се како затворена пупка на цвеќе, а кога ќе завршиме се како отворен цвет. Да. Значи, се гледа голема разлика, поготово со тие дечињата со посебна потреба,
Мајката нивна рече ти со нив успеа да допринесеш многу повише во три сесии, што други луѓе пробувале и три месеци не можат да им помогна. Значи, се многу по-комуникативни, они фактички не зборат, ама со мене зборат. Не на начинот како ја и ти со збореме, ама комуницираат, доаѓаат, ми кажуваат што сакаат, ми подаваат ствари, играат, плескаат со рачињата, пробуваат да пеат со мене, се смеат. Можеш да видиш дека стварно многу голема разлика прави и само една сесија. И тоа мене ми ја пуни душата. Оно е како сега зборам за тоа и този ми доаѓаат ноќи, пошто тоа ми е мене целта у животот. Само сакам да донесам љубов и да донесам лекување на душа, да донесам едноставно да го оставам овој свет подобро што го најдов. Мушта на музиката да го промени расположението и начинот на размислување на децата е јасно во работелниците на Марија. Но има нешто уште подлабоко што се случува под површината. Не се работи само за користење музика за смирување на стресот, туку за помагање на децата да ги откријат своите уникатни гласови, нивните емоционални потреби и да дознаат како сето тоа се совпаѓа со светот кој ги обкружува. Марија не остава со совет за родителите, во која нагласува виталната улога што играат родителите во поддршката на растот на нивните деца, не само со управување со стресот, туку и со вистинско разбирање за тоа кои всушност се нивните деца. Највеќе мојата препорака е да направат време да седнат со дечињата и да видат кои се нивните деца уствари, зашто многу пати од љубов и значи сите ние имаме добри намери со нашите деца. Сакаме да бидат успешни, сакаме да бидат здрави, сакаме да бидат најдобра верзија од себе си. Меѓутоа, некој пат ние ради таа амбиција им наметнуваме на нашите деца што да прават, како да прават. Што можам, најголемиот совет што можам да го дадам е да ги видиме децата кои се они без нашите предрасуди. Значи да поминеме време, да видиме зашто е нивната душа родена. Например, моите две дечиња се многу различни. Едното е да сака да биде на сцена, сака да биде центар пажња, сака да глуми, сака да пее, обожава природа, екстроверт 100%, а другото е момчето што е постаро е интроверт, на 14 години чита филозофија, практикува стоицизм, слуша класична музика или джез. Значи, се многу различни, ама им е дозволено да бидат различни, им е дозволено да бидат тие што се. И ние им даваме време да го најдат тоа, да најдат што им се свиѓа и да менјаат што им се свиѓа. Некој пат ние како родители може да бидеме строги, па ти само ова ќе фатиш, тоа ќе фатиш, ова ќе пуштиш. Треба да им е дозволено тоа да видат у ствари што им се свиѓа и ќе има нешто што ќе им се свиѓа и ќе продужат со тоа едно исто. Ама да им се даде слобода на дечињата да бидат, да си го најдат идентитетот сами и ние да сме тука да ги поддржуваме со љубов, со трпение, со време поминато со нив, затоа што како поминуваат годините, се поврзо и поврзо иде овој живот и за нас, возрастните и за дечињата. Музиката може да им помогне на децата да го обработат и да се ослободат од стресот. Но како што покажуваат работилниците на Марија, подлабоката работа лежи во тоа да им помогнеме да го пронедат своето вистинско јас и да изградат издржливост наспроти животните предизвици. За родителите, ова значи да одвојат време и да ги слушаат и разберат своите деца. Не само да понудат метод за смирување на анксиозноста, туку да ги водат на патот кон емоционално разбирање и раст. No, the skies, open arms, open hearts, open eyes, no. Thank you.
Тоа беше Марија Јанева, која со музичка терапија им помага на нашите најмили, на децата. А моето име е Маја Талевска и тука некаде ќе се поздравам со вас и ќе ви се заблагодарам што бевте со нас во изминатиот час. Во име на редакцијата на SBS, на екипата што ја подготви оваа редакција, ви посакувам прекрасно попладне и убав викенд. До слушање. Ми се допаѓа, споделете, коментирајте. Следете ја SPS на Македонски на Facebook.